програмата на библиотеката да ја славиме силата на жената. Посебна чест и задоволство ни е што денеска со нас на овој настан е градоначалникот на општина Белчево, господин Атилијан Боцевски. Сите заедно ќе упатиме една огромна поддршка до сите жени кои што се избориле или се уште се борат со ракот на дојката или воопшто со карциномот како опака болест. Со овој денешен настан, јавната локална библиотека Илинден го заокружува Розовиот месец. По тој повод, библиотеката заедно со училишната заедница при средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, а на иницијатива на председателката на училишната заедница Искра Георгиевска, распишавме литературен конкурс на тема Силата на една жена. Пред да започнеме со доделувањето на наградите, кои што ги доделиме денеска на овој настан, сакам да кажам дека денеска тука со нас има и силни жени, наши сограѓани, кои што се избориле со ова опака болест, се надевам дека ќе споделат искуство со нас. Тука се и нашите две докторки, доктор Билјана Георгиевска, специјалист по психијатрија, и доктор Андријана Илиевска-Велковски, специјалист по регионологија, кои што сакам од стручен набор да зборуваат токму на темата на која зборуваме денес. Литературниот конкурс беше поезија. Јас составив мал текст проза, кој што сакам да го прочитам како вовед во денешниот настан. Почитување. Денес сме собрани овде во тивката и благородна атмосфера на библиотеката, домот на знаењето, зборот и човечката мисла, за да зборуваме за нешто што не се чита само во книги, туку се живее со срце. Да зборуваме за силата на жената. Силата на жената не се гледа само кога животот ќе се насмелува. Таа вистински се открива тогаш кога животот ќе ја предизвика. Кога ќе ја соочи со болка, со страв, со неизвестност. Токму тогаш, во тие најтешки мигови, жената станува символ на храброст и надеж. Секојдневно многу жени водат тивка, но величествена битка. Битка со карциномот. Тие не се само пациенти. Тие се борци, јунаци, мајки, ќерки, сестри, пријателки кои не се откажуваат. И кога телото е уморно, кога болката е силна, тие наоѓаат сила во нешто поголемо, во љубовта кон животот, во своите деца, во надежда дека утрешниот ден ќе донесе светлина. Карциномот може да ја одземе косата, силата, мирот, но никогаш не може да ја одземе достоинственоста, волјата и светлината на жената. Таа продолжува да се смее, да сонува, да верува. Таа ни покажува дека храброста не значи да не чувствуваш страв, туку да продолжиш напред и покрај него. Секоја жена која се бори е жив доказ дека човечкиот дух е непокорен. Дека убавината не е во надворешноста, туку во внатрешноста, во силата, во топлината, во тропението и вербата. Денес сакаме да им оддадеме признание на сите жени кои се во оваа борба и на оние што ја добија својата битка, оставајќи зад себе светол пример. Вие сте нашата инспирација. Вие сте нашата порака дека животот вреди да се живее, дека љубовта лекува, дека верата чуда создава. Вашата приказна не е приказна за болест. Таа е приказна за победа, за човечност и непокорност. Вие ни покажувате дека кога телото слабее, душата може да биде посилна од било што. Дека секој нов ден е подарок и дека секој здив е благодарност. Драги жени, ви благодарам што ни ја покажувате вистинската сила на животот. Вашата храброст е наш патогас, вашата насмевка е светлина, вашата борба е лекција за сите нас. И затоа, ти женоборец, стисни ја болката, стави црвен кармин, дотерај се и чекори, нека се тресе земјата по твоите нозе. Не гледај во убавата коса на друга жена со солзи во очи. Твојата коса ќе биде поубава и гордо ќе се милува со ветерот еден ден. Не се плаши. Оди на висока штикула, нашминкана, насмејана. Твоите најблиски, твоето дете, сака да те гледа силна, самоуверена и насмејана. Насмеј се и мисли дека утре ќе биде прекрасен ден. Не може тебе никој и ништо да те изеде, а најмалку ракот. И не плаши се да зборуваш за маката, за болката, за неизвестноста. Има се уште луѓе, има жени кои сакаат да го поделат твојот товар со тебе, кои сакаат да ти слушаат, поддржат и помогнат. Тука сме за секоја од вас. Нека овој ден биде во ваша чест, во чест на силата на една жена.